Градежништвото става сѐ подлабок темел во економијата. Приходите и профитите кај овие фирми растат и веќе подолг период. Тоа важи за одличен бизнис. Овој бизнис чини милиони, но и носи брзи милиони евра. Поради тоа, во него се крупни играчи кои најчесто зад себе имаат дебела финансиска и логистичка поддршка. Се разбира, од кој друг, ако не од политичарите. Така, градежна ѕвезда во овој момент е фирмата АК Инвест од тетовското село Фалиште, која за една година направила промет од речиси 31 милион евра. Цели четири пати повеќе од претходната година, пошто заработила 1,2 милиони евра. Сепак најуспешна градежна компанија кај нас е Настел, која имала приход од 14,6 милиони евра, но добивката е голема 4,4 милиони евра. Адора Инженеринг на бизнисменот Ванчо Чифлиганец има обрат од 15,7 милиони и профит од 3,4 милиони евра. Или Чифлиганец за една година има речиси 30% помал приход. Она што во оваа анализа е изненадување е пробивот на дури три струмички фирми меѓу првите во државата во период од само 12 месеци. Дека знае да работи на сите добро од Струмица им покажа компанијата Крмзов МР со 15,4 милиони евра приход и 3,7 милиони евра профит. Втора по успешност од струмичките фирми е Сим Инженеринг со приход од 6,1 милион евра и добивка од 2,2 милиони евра, кои веројатно братски ќе ги поделат браќата Крстеви. Трет на оваа втора листа е добро познатиот градежен гигант Жикол, кој е втор во државата по приход со огромни 23 милиони евра. Тоа е фирмата која сигурно вози напред во сите политички амбиенти, со тоа што овој пат профитот е само 1,8 милиони евра. Во градежните милионери место уште има и за други, како на пример Офис Тим, чиј профит за една година пораснал за 10 пати. Таа веројатно е и примерот дека големи и брзи пари без голема логистика нема.